сум Милица Стефазарејќ, докторант на Технолошко-металлургскиот факултет во Белград и вработена во Иновациониот центар на истоимениот факултет. Работам како истражувач во областта на биохемиско инженерство и биотехнологија. Гимназиското образование го завршив во Средното училиште Јосиф Јосифовски Гергеви на насоката природно-математичка ВЕ. Не сите деца знаат што ќе бидат кога ќе пораснат. Меѓу нив бев и јас. Гимназиското образование имаше главна улога во мојот избор, бидејќи ми ја возможи ширина и време да ја пронајдам и развија мојата љубов кон хемијата, а подоцна и кон мојата професија. Наставниот кадар успешно и креативно го пренесуваше своето знаење преку интерактивна настава, проектни активности, секции, надпревари и настани од културно-уметнички карактер. Предноста во гимназиското образование лежи токму во сеопфатността на предмети од природните и обществените науки, што подоцна им овозможуваат на учениците да изберат област од интерес. Во исто време, тоа е доволно за учениците да ги осознаат своите афинитети кон конкретни предмети и се разбират кон определени факултети. Гимназијата како институција обезбедува паритетно образование, но пружи и незаборавни безгрешни денови, исполнети со многу дружење, авантури и анекдоти кои се памтат и раскажуваат цел живот.